пропаднат тендерот за изградбата на пешачкиот мост кој ќе ги поврзува улиците Комановски, Методи и Андонов. Градоначалникот Чедија вели дека на него пристигнале две понуди, но со доста повисоки цени, олимитираниот буџет на локалната самоуправа за овој проект од 2 милиони денари. Па сега тој најавува дека изведувач ќе се бара со непосредно преговарање. Понудите беа повеќе, многу повеќе од 2 милиона, едната фирма имаше околу 4 милиона, другата 3 милиона и 600, тоа за нас беше неприфатливо. Проценката наша е дека кошта нешто околу 2 милиона денари самото мост и партнерното уредување. До овој петок поминува рокот за жалба бидејќи тендерот е повлечен. Растурен е тендерот, а после тоа одиме со непосредно преговарање. Во моментов се известени сите релевантни градежни фирми што имаат лиценци из Македонија како Факом и така натаги, да учествуваат во овие преговори. Чедијев најавува транспарентна процедура во избирањето на изведувачот. Од локалната самоуправа веќе имаат извршено геомеханички испитувања за статиката на мовчето, за материјалот кој треба да се користи, што е од исклучителна важност за стабилноста на самиот проект. Доколку преговорите поминат во најдобар рит, градоначалникот Чедијев за околу еден месец очекува да започне изградбата на пешачкиот мост.